Да, значи, од почетокот ми се погоди распоредот таков каков што е, тежок. Прв е вал Охрид, па потоа одиме на гостување Лаховит сега во сабота, па ни иде Вардар, па тек четврто коло дома со Бутел играме, што мислам дека колку лошо што ни се погоди распоредот, толку мислам дека подобро за нас, оти имам доста нови играчи во екипата, млади, кои што се желни да се докажат во екипата и мислам дека на тие три утакмици може да се уиграме. Секако одиме ние максимално на секоја утакмица да дадеме сѐ од себе сите. И мислам дека точно додека дојде Бутел четврто коло дома, мислам дека ќе бидеме па 80% максимум да го дадеме од нас, па и да атакуваме на победа со Бутел. Потоа ни идат исто така, одиме гости на Прилеп, одиме, ни иде дома Бисинов, секако имаме реални шанси, значи, ние шансите ги гледаме тука со тие екипи кои што би требало да се во плејаут, нели, не знаеме, уште не е завршена сезоната, полусезоната и мислам дека на секоја утакмица одиме максимално влезени и секако борба за три бода.